Професионално обучување, експертска поддршка во делот на културата и туризмот, дигитализација на архивските материјали и професионално усовршување на кадри. За ова со потпишување на меморандум за соработка се договорија Министерството за култура и туризам и француската амбасада. Веднаш тргнуваме во формирање на работни групи кои ќе започнат со имплементација на сите активности. Верувам дека ова партнерство ќе донесе конкретни и видливи резултати што ќе бидат од корист на граѓаните на двете земји. Во соработка со Националниот аудиовизуелен институт на Франција ќе се асистира во архивирање и дигитализација на аудиовизуелните материјали на Македонија, додека посебен фокус ќе се стави на македонското историско наследство. Тоа е посветеноста на Франција заедно со Македонија да работи на заштитата, конзервацијата, реставрацијата и вреднувањето на културното богатство. Веќе е започната соработка со Универзитетот Парис 1 Пантеон Сорбон, а во рамки на меморандумот се планираат и културни настани како француски театарски групи кои ќе прават изведби во повеќе градови низ државата, а македонските уметници ќе имаат повеќе можности за престојување во Франција, посетување фестивали и културни настани.